9 еколошки организации од југоистокот и од други делови на државата побараа владата трајно да ги поништи концесиите за рудникот Иловица Штука, оценувајќи дека тоа е единственото прифатливо решение. Тие бараат на предстојната владина седница да не се враќа предметот во повторна постапка, туку конечно да се поништат концесиите, посочувајќи дека граѓаните веќе 10 години се противат на отворањето на рудникот. Активистите предупредуваат дека доколку тоа не се случи, ќе повикаат на масовен граѓански отпор. Од Здрава Котлина велат дека одлуката за спојување на концесиите е незаконска и дека државата треба да постапи како во случајот со Казандол. Според активистот Стојан Велков Трн, институциите применуваат двојни аршини кон концесионерот, а приоритет треба да биде заштитата на граѓаните и животната средина. Тој предупреди дека последните случувања предизвикале големо незадоволство во Струмица и дека се можни нови протести. Зошто се прогледува низ прсти на една сериозна фирма, демек сериозна која што сака да вложува средства овде, а не ги исполнува условите од концесискиот договор. Значи, тоа е нешто прво и основно е дека ова одлука сосема на криминален начин е донесена. Треба, например, зошто не се поднесе постапка како што беше за Казандол? Зошто сега, ако веќе Вишиот управен суд кој ретерира, не знам по колку пати, еднаш носи ваква, еднаш таква одлука, зошто сега не се поднесе постапка од државата да излеземе на меѓународен суд? Затоа што сите знаеме дека меѓународните судови, примерот со Казандол го покажува тоа, дека не е баш така дека лесно ќе поминат таму. Затоа што тие знаат дека имаме правни основи на кои ќе паднат на меѓународен суд. Премиерот Христијан Мицкоски пак одговорноста за состојбата со концесиите ја префрли на претходната влада на СДСМ и ДУИ. Според него, Вишиот управен суд ги поништил владините одлуки со кои претходно биле поништени споените концесии, а актуелната влада ќе ги разгледа сите законски можности, но, како што рече, нема да презема чекори што би представувале кршење на законот. А тие одлуки се следниве две. Најпрви ги спојува концесиите за ова наоѓалиште за кое што вие денеска зборувате, за да потоа сопствената одлука ја поништи. И што се случува? Вишиот управен суд носи одлука со која што ја поништува одлуката на владата, каде што владата ја поништува својата претходна одлука да ги спои концесиите. Односно, сега останува во владење практично одлуката со која што двете концесии се споени во една. Ова е еден од илјадниците проблеми која што претходната криминална влада ги донесе. Ова е еден од илјадниците манипулации која што претходната криминална влада на СДСМ и ДУИ ги направи во Македонија, ги манипулираше сите, така што ќе ги решаваме. Ние не сме тие кои што сега ќе очајуваме, согласно закон ќе постапуваме. Ако законот вели тоа е тоа. Еколошките организации нагласуваат дека нивната единствена цел е запирање на проектот Иловица Штука и упатуваат повик до сите еколошки и граѓански организации, како и до граѓаните, без разлика на политичката определба да го поддржат нивното барање. Од владата очекуваат, како што наведуваат, да донесе конечна одлука во интерес на јавноста и идните генерации.